Здраво, деченя! И аз съм учителката Александра от градинката Рахилка Гонева. Се запознахме минати от път, ама и аз пак, како що си е редът, да ви се представя. И денеска ќе учиме заедно. Имаме интересна приказна, која што се вика Белото зајаче во боја. Со оваа приказна, деченја, ќе си ги повториме боите, кои што ги имаме учено и знам дека ги знаете, а ќе научиме и нешто повеќе за нив, нешто што не сме знаеле досега. Ајде да ја видиме приказната. Си било едно бело зајаче. Еве го, погледнете го колку е убаво. Бело како снегот. По цел ден зајачето си скокало во тревичката. Хоп, скок, хоп, скок, хоп, скок, си пеело и си скокало. Но еден ден му станало многу здодевно. И на ум му текнало една интересна идеја. Знаете што нашло? Три кофички со боја. Да, можеме ли да ги кажеме заедно кофичките во каква боја се? Првата кофичка е... Да, жолта боја. Втората е... Така е, црвена. И третата... Сина. Да, зајачето донело три кантички со боја. Жолта, црвена и сина. Си шетало околу нив и си размислувало. На мене, на вистина, многу ми здосади да бидам веќе бело зајаче. Дај да ги видам јас какви се овие боички. Оваа боичка е жолта. Како сонцето. Што мислите и јас да бидам жолто да личам на сонцето? На вистина интересна идеја. И знаете што се случи? Еден, два, три и зајачето скокна во кантичката со жолта боја. Пливаше, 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 ајде и ние со него вака како плива зајачето, пливај, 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 пливај. Пливаше долго време и одеднаш кога му се здосади скок, излезе од кантичката и сега зајачето е во жолта боја. Да, исто како сонцето. Му беше интересно што неговото крзно повеќе не е бело. Се радуваше, се гледаше и шепкаше. Ама, одеднаш, сакаше пак да проба и со другите боички. Така, жолто, зајачето скокна во кантичката со црвена боја. Хоп, пливаше, пливаше, пливаше. И знаете какво излезе од таму? Сега зајачето излезе во портокалова боја. Аха, сега сватив. Значи жолтата и црвената боја, кога ќе се помешаат, заедно прават портокалова. Научи нешто зајачето. Шеткаше, шеткаше, скокаше, си играше и му текна дека е време за потуш. Отиде, го пушти тушот и се бањаше, се трлаше. Ајде и ние со него вака, мија косичката, косичката. Бањај се рачињата, ајде, бањај, бањај, бањај. И така, зајачето, сега повторно беше чисто и во бела боја. Такво бело, реши сега да проба какво ќе изгледа во црвената боја. И еден, два, три, хоп, зајачето влезе во кантичката со црвена боја. Оттаму, кога скокна, сега беше црвено зајаче. Да, црвено, како црвеното јаболко. Се гледаше така, се гледаше, беше интересна и црвената боја. Ама сакаше и понатаму да види што ќе се случи, кога вака црвено ќе влезам во сината боја. Што велите, дечиња? Хоп!
и скокна право во кантичката со сина боја. Дали знаете, дечиња, какво излезе зајачето сега? Ајде да го видиме. Сега зајачето беше во убава, прекрасна, виолетова боја. Се радуваше, скокаше, скокаше, си играше. Беше виолетово зајаче. Но набругу му се досади и таа бојчка и повторно отиде да се бања. Се тушираше, ајде и ние со него. Мијте ги рачињата, трлајте ги рачињата. Да, повторно се исчисти и беше бело зајаче. Сега си рече, ќе ја пробам само сината боја. Скокна во кантичката со сина боја. Оттаму излезе сино зајаче. Сино, ама од сината боја, многу му студеше. Беше како мраз. Си рече, ајде јас малку да се стопла. И хоп, скокна во кантичката со жолта боја. Си вели жолтата боја како потопла е. Може би е како сонцето. Знаете ли оттаму какво излезе? Зајчето, сино, кога влезе во жолтата кантичка, излезе во зелена боја. Се гледаше и си вели, леле, па јас сега сум како тревичката. Ама не ми се допаѓа баш да бидам зајаче, да бидам како тревата. Ќе одам да се истуширам. Да ја пушти водата, нема вода, снемало водичка. И си рекло, не ми преостанува ништо друго, освен да си поиграм уште малку со боичките. Дзирнало во кантичките, ама во ниту една кантичка не беше останало боја, само во црвената имаше уште малку. И си рекло, па јас може да пробам и да скокнам вака зелен во црвената боја. И еден, два, три, скокнало право во кантичката со црвена боја. Што мислите, дечиња, какво ќе излезе сега нашето зајаче? Ајде да видиме. Зајачето излегло во кафејава боја. Ау, многу ми се допаѓа оваа боичка. Кафејава баш како за мене. Е, отсега ќе си бидам кафејаво зајаче. Се радуваше и скокаше зајачето. Се надевам приказната ви се допадна. А и научивме многу работи од неја. Да видиме најпрвин зајачето, беше во бела боја, како снегот. Какви кантички со боја донесе зајачето во кои бои? Црвена, жолта и сина. Така е, прво скокна во жолтата боја и беше жолто зајаче. Такво жолто влезе во црвената. И овие две боички, кога ќе ги помешаме, добиваме портокалова боја. Па затоа нашето зајаче беше и портокалово. Потоа отиде се изми со чиста водичка, па стана повторно бело. Си рече, чекај да пробам да бидам црвено зајаче. Влезе во црвената боја и стана црвено зајаче. Такво црвено скокна во сината боја. И каква боја доби тогаш зајачето? Виолетова. Му се допаѓаше виолетовата боја, ама реши повторно да стане бело. Се изми, па влезе во сината боичка. Таа боичка му беше некако многу ладна, па таков син влезе во жолтата. Кога овие две боички се помешаат, ја добиваме зелената боја. И нашето зајаче беше зелено. Да, ама не сакаше да биде зелено како тревата. Па реши такво зелено да влезе во црвената боја. Скокна и ја доби кафејавата боја, што на вистина многу му се допадна. И реши да остане такво кафејаво зајаче. Значи, која ќе ги помешаме, жолтата, сината, ќе добиеме зелена боја,
А зелената, која ќе ја помешаме со црвена, ја добиваме кафејавата боичка. Да, дечиња, научивме многу за мешањето на боичките. Па јас ќе ви дадам и за дома и вие да истражувате и да видите дали на вистина со мешање на боичките се добиваат тие бои. Ќе ви биде потребно три боички, темперни, црвена, жолта и сина. Потоа листови во бела боја и три пластични чиничиња. Во пластичните чиничиња во едната ќе ставите црвена, во другата жолта и во третата сина боја. Потоа ќе го земете првиот лист. На едната рака ќе намачкате од црвената боја и ќе испечатите. На другата рака ќе намачкате од жолтата боја, па ќе испечатите жолтата рака. Потоа црвената и жолтата вака ќе ги помешате со сорачињата и ќе видите која боја ќе ја добиете. Таквата, новата боја ќе испечатите долу на листот. Ќе експериментирате со сите боички, исто како нашето зајаче. Помешајте ги жолтата со црвената, сината со жолтата и сината со црвената, да видите дали вие ќе ги добиете истите боички како зајачето. А на крај може да ги помешате и сите три боички. Знам дека ќе се забавувате и дека ќе ви биде интересно. До гледање!